Браќа Македонци! Турци! Срби! Бошњаци! Роми! А сигурен сум дека меѓу нас овде има и чесни Албанци! Сите ние живееме во оваа наша заедничка земја, во нашата земја Република Македонија! Оваа земја ги почитува сите. Меѓутоа и тие што живеат тука треба да ја почитуваат оваа земја. Треба да е јасно и гласно дека ова е наша земја, друга земја ние немаме. Дури и иселениците низ целиот свет станаа на нозе. Сите станаа за оваа земја, затоа што и тие викаат дека се Македонци и нивната земја е Македонија. Македонија! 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 Слушам, некои не навредуваат. Викаат дека сме биле прости, дека сме биле пијаници, дека не сме знаеле зошто доаѓаме, дека сме доаѓале само за да заштитиме некого. Нема проблем. Нека не навредуваат и нека викаат какви сака да сме и прости и какви биле. Меѓутоа, едно да им е јасно, кога марширавме сите овие денови и денеска, од собранието, од владата до собранието, во еден глас се слушаше само едно име. Македонија! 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 Е, затоа сме ние тука. Затоа што сакаме да ги зачуваме, да ги заштитиме интересите на оваа наша земја. Не прифаќаме никакви туѓи платформи. Добро бре, луѓе! Ако прифатиме друг јазик, ако смениме грб, смениме знаме, смениме име, што сме ние тогаш? Македонци сме, ништо друго. Имаме во душава, го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. Едно име имаме, во душава го носиме, за тебе живот даваме, о Македонио. На оваа земја, кој не поминал векови наназад, што не претрпела оваа земја, пак сме останале Македонци. Пет векови сме биле под османлиска власт. Никој не ни наметнал да зборуваме друг јазик. Така е, браво! За тоа може да сведочат и нашите браќа, Македонците муслимани, кои по било каква причина ја примиле муслиманската вера. Меѓутоа, никогаш не го смениле јазикот. Така е, така е. До ден денешен тие зборуваат македонски јазик. Нивниот мајчин јазик е македонски. Дури можам да кажам слободно дека тие го имаат зачувано и најдобриот македонски јазик. Кој е тој што денес се дрзнал да си игра со македонските интереси? Нема да го дозволиме тоа! Оваа земја, за оваа земја реки крв се пролеале. На секој чекор, секоја стапка што ја газиме, газиме на крв. Крв што е оставена за оваа наша земја, за Македонија. Абре, луѓе, вразумете се! се тука нека слушнат. Тие што ја оставиле таа крв на која што газиме, ќе не колнат ако прифатиме сето тоа што ни го нудат однадвор. Ако и тоа не им е доволно, нека слушнат што пееме. Нека се потсетат на сите наши песни. Се е кажано во нив, ако не ја знаат доволно нашата историја. Вика, како што вика, раце и нодзе ми секоја, очи ми извадија, името лично македонско не си го менувам. Македонка мајка ме роди и клетва ми остави. Расти и бори се, чедо, за Македонија. Така е, браво! Македонија! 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 Христо Узунов во неговото писмо на мајка си пишува: „Прости ми, мила моја мајко, ама ти си втора моја мајка. Прва мајка е Македонија.“ Ништо не те плаши, Македонио, на овој бели свет. Ништо не те плаши, Македонио, на овој бели свет. Кој душман ќе влезе, жив нема да излезе, Македонио, ти го ставаш гроб. Кој душман ќе влезе, жив нема да излезе, Македонио, ти го ставаш гроб. Браќа Македонци, ова е наша должност. И ова е најмалку што можеме сега во овие моменти да направиме за нашата земја. Да сте ми живи и здрави и да ни живее Македонија! Да живее!